Poštovani gledači, se naoѓам во уметничката галерија Безистан, а по поводот поради кој што сум овде е 70 годишниот јубилеј на Средното музичко училиште Сергеј Михајлов. Па затоа овие неколку минути ќе уживаме во сето она кое што тие намкини го представат. Уживајте. Што ќе слушнат гледачи ве вечерва? Вака, вечерва по повод 70 години постојане Сергеј Михајлов, на Штипската публика, ние впрочем и секоја година се представуваме како за новогодишен концерт, така и со завршен концерт, но оваа година е со повод, 70 години јубилеј. Па така, одлучив на публиката да ја представиме неколку композиции од еминентни автори од историјата на музиката, како што сте Вивалди, Моцарт, Шопен, Верди и така натаму неколку, може би, ќе ги испуштам. Ќе слушнеме 8 композиции на концерт, со што мислам дека публиката ќе ужива. Сепак тие треба да кажат на крајот. Така, по повод 70 годишниот јубилеј на Средното музичко училиште Сергеј Михајлов, што она што ве мотивираше и која е пораката која што сакате да ја пренесете со овој концерт? Така, па видете, 70 години Сергеј Михајлов за мене представува 70 години уметност, 70 години музичка култура, 70 години музичко образование, 70 години музичка традиција во Штип, во регионот, па во Република Македонија, па дури и пошироко од границите на Република Македонија. Дали сакате да додадете уште нешто за самиот крај на овој разговор? Ништо, посакувам публиката да ужива во нашето представување и сите да бидат задоволни. Јас ти гледаме за на вакви убави настани почисто. Така. Јас ти благодарам со одвоеното време, ти посакувам многу успех и уште многу вакви концерти. Ти благодарам. Фала на вас, повелете на концерт. Ти благодарам. Почитувани гледачи, а јас ве оставам да уживавте во концертот на Средното музичко училиште Сергеј Михајлов од Штип. Таму, таму, туде го застете, така.